Секоја емоција, секое потиснување има свој лимит. Знаете дека некогаш балонот ќе го пумпаме, па на крај ќе пукне. Е, така и со нашите емоции. Значи, треба да ги канализираме нашите емоции преку рационализација, односно да знаеме, добро, се чувствувам тажно, сум изгубил некого, но сепак да се фокусирам на она што можам јас да направам покрај ова. Како можам да размислувам, како правилно да размислувам за да дојдам до некаков позитивен исход и покрај ова. На тој начин, она трупање на нашите емоции ќе доведе до тоа да луѓето се повлекуваат, да бидат уште потажни, да не можат да се соочат со секојдневните активности. Па дали е тоа работни обврски, дали се тоа семејни обврски, дали се тоа академски некои, на пример, средношколците што ќе бидат студенти, на тој начин да се изолираат од тоа се и да се затвараат во себе.